Заврши фестивалот Слободна зона во Виница. Петото јубилејно издание под мотото Остави трага, на вистина остави трага на културните збиднувања не само во Виница, туку и во истокот. Започнувајќи со изложбата на инсталации Прак на толеранцијата, со проекција на филмот Саша и Марија и концертот на Рита Брага во петок, во саботата со работилници, изложби и музички хепенинг на повеќе македонски рок звезди, а завршувајќи со поетскиот перформанс Слободна поезија и театарската представа Лузни во недела. Останаа трагите од сите учесници кои на фестивалот му дадоа посебен белек, истакна организаторите. Јас искрено како координатор на проектот оваа година сум задоволна со тоа како почна фестивалот. Значи од старт на инсталациите, на изложбата со инсталациите и понатака на дискусијата со новинарката Ана Јовковска имаше доста народ, доста публика од Виница кој што исто така беше расположена за дискутирање, што беше некаков исчекор од лани. Главната цел на овој фестивал Слободна зона е токму тоа, не само да се децентрализира сцената, туку и да го подигне културното ниво во самиот град и преку тоа да остави некаква трага. Најголема трага кај локалната публика остави дискусијата со новинарката Ана Јовковска. На панел конференцијата многубројната публика за која велат организаторите не е битен незиниот квантитет, туку квалитет, се вклучи во дискусијата за одбележување на локалните фестивали и културни настани, но и поместување на културната иницијатива од Скопје кон периферните градови. Главната идеја на нова конференција, тоест на овој панел, беше да видиме кои се проблемите со кој што се соочува културната сцена во Македонија. И претежно уметнички фестивали не е битен квантитетот на публиката, не е битна бројността, туку квалитетот, бидејќи се работи сепак за по-специфична уметност, за по-алтернативна музика. Сите учесници со своите креации оставија траги во Виница, но и со самото нивно присуство. За мене Слободна зона значи да се пренесе она што е поезијата во својата прва и основна смисла, односно отворање на мислата и слободно искажување на емоциите. Работам филигран, традиционален филигран, рачно изработен накит од сребрена жица. Ми се допаѓа што така во другиве градови почнувам да се шират така работи. Петото издание на фестивалот Слободна зона во Виница беше во организација на Озата фабрика, а финансиски го подржа Општина Виница и Министерството за култура.